Во екот на скијачката сезона живот со стил веноци во Маврово и во котелот Алпина, а сместен на величествениот пейзаж на Маврово, изграден по спирците европски стандарди, изграден во планинарски стил. А тука е сместена и нашата денешна гостинка, се работи за позната попејачка, за која што карактеристични се три нешта: убавината, музиката и хуманоста. Наша денешна гостинка во живот со стил е Ребека Јанковска. Еве мојата драга гостинка, добре дојди, и кажи ми како се, како, дали убаво спиеш? Добро утро. Добро утро. Добро, супер, одлично спиев. Многу сум опуштена, не знам дури како ќе го направиме интервјуто. Имам вистинска гледка или како било, колку е добро да се оди на летување, толку е голем бенефитот и во зима на планина. Што представува за тебе идеален зимски одмор? Идеален зимски одмор, па зависи со кого сум. Ако сум сама, значи сакам да сум сама. Значи да се опуштам, да скијам малку, да спијам повеќе од вообичаено, да слушам музика, да шетам надвор, да планинарам, да правам снешко. Значи, воопшто, онака, многу опуштено, без некакви обврски. Телевизија не ви гледала, в секој случај. Така, инако, ако сум со семејство, истото со тоа што со повеќе обврски и повеќе игри на снег. Така. Пред да ги започнеме нашите активности на снег, треба да се нахраниме добро. Ето, да поведуваме и како ти се допаѓа ова шведска маса која што е подготвија за нас. Прекрасно, супер е, многу е. Мислам, овде е се убаво, навистина. Мислам, не сум била во хотел Алпина. Слушнав дека е пред 5 години отворен. Последен пат бев во Маврово пред 6 години. И навистина, мислам дека е најубавиот хотел во моментов тука. Мислам, нема поубав. Така, ме плени онака со амбиентот, со гостопримливоста, со се. Во центарот на Маврово, во центарот на вниманието, хотел Алпина. Со 23 модерно опремени соби ви нуди комфорт, задоволство и релаксација. Одлични услови за семинари и состаноци. Пријатни и опуштени моменти. Хотел Алпина, Маврово. Кој е твојот рецепт кога ќе се разбудиш наутро, а не ти е до ништо, а сакаш да се наполниш со енергија? Може би кафето, твојата музика, која што ќе ти даде енергија во текот на денот? Па, знаеш, зависи од она што го имам во глава и од она колку сум решена тој ден да го направам убав. Затоа мислам дека е многу битен ставот во самото утро, значи кога ќе се разбудите. Колку и да може би не ви застанува, да наметнете на позитивна енергија самите на себе си, значи некоја иницијатива која што сами ќе си ја направите. Самодовербата, она што надвор се случува, да погледнете низ прозор, дека денеска е тој ден уникатен. Мислам, може би вака звучи клише, ама навистина е така. Треба да му се радуваме на денот, без разлика нели, колку времето кое што го живееме или она што ни се случува во моментов, ни наметнува, да речеме, некаква мака, тежина, проблеми кои што се секојдневие на секој човек. Мораме да сватиме дека треба да гледаме од светлата страна и се обидувам така да го почнам денот. Секогаш са бајле станувам со насмевка, поготово што знам дека до мене имам едно малецко ангелче, син ми, кој што е слика на моето расположение. И го поздравиме многу, Маркиан. Знаеме дека ја обожува оваа телевизија што ја гледа. Да, да. Тој кога ќе прашаш дали сакаш да гледаш телевизија, он вика Алфа. Да. А што го сортира на? Да, многу сака кругчиња и топки и така, и во секој случај знакче тоа е нели во форма на кругче и он обожава да гледа Алфа телевизија. Меѓутоа морам да ти кажам дека она што е многу важно, дека јас фактички целата енергија црпам од Маркиан. Тоа е, значи, навистина е привилегија да се виде до него. Децата носат таа енергија со себе, тие се сонце, едноставно тие се оние кои што и во најголемата темнина ни носат светлина. Така да, неговата насмевка и јас сум готова, спремна да се качам и на највисоката планина. Мајка, сопруга, пејачка, како се справуваш со сите овие животни улоги? Па, како? Некако како и сите мајки. Пред да се стане мајка, сите ти велат околу тебе кои што веќе имаат искуство како мајки, дека
ете ќе видиш, не е лесно, меѓутоа се има своја убавина, дека ќе треба поинако да го организираш животот. И навистина една сосема нова улога, не менува самото мајчинство. И тогаш веќе сваќаме дека навистина жените се оние кои што го носат најголемиот терет во семејството. Затоа што треба и да се сработи, треба и да се биде нели домакинка, треба да се биде и мајка. Затоа што самиот однос дете-мајка е нешто кое што налага посебни обврски. И меѓутоа, ако уживате во сето тоа, иако сето тоа е навистина искрено и со љубов и сте станале мајка затоа што сте сакале и детето не ви представува обврска, него едноставно нешто природно што доаѓа во бракот, дај Боже секој да може нели да има дете, тогаш сваќате дека тоа е и целта на животот. Пењето е забавна и здрава активност која ги прави луѓето среќни. Заклучија јапонски научници од медицинскиот универзитет. Редовно да пење дома е исклучително полезно за здравјето. Многу корисни се и караоке баровите, каде што можете да ги покажете своите пејачки способности. Пењето по туш или додека се вртите дома влијае на нервниот систем. Тоа е одличен начин да се справите со неповолните настани и неочекувани стресни ситуации. Експертите уверуваат дека секој може да пее и да има потреба да се забавува за целосно здравје и добро расположение. Многумина гледаат на пењето како средство за социјална кохезија, а забавите се повод да се прикажат музичките вештини и да го подобрите имунолошкиот систем. А сега одиме во собата на Ребека 201, знам дека има многу убава соба, и да видиме кои се оние најнеопходни работи кога тргнува на зима, кој на планина. Кој чука, ќе му отворат. Еве, секогаш со безпрекорен изглед и да посетуваме малку за убавината, за оно што го нарекуваме зимски идеален одмор, каква опрема ни е потребна, па ајде да влеземе во твојот куфер малку. Бујрум. Значи вака, најнеопходни работи, па се има многу. Значи јас, да речеме, може би носам и некои работи кои што не се потребни за да отидеш на скијање или на снег. Меѓутоа ќе почнам од најситните работи. Значи обавезно секогаш носам кармин, затоа што ми се суши устата од ветрот, или лабело, меѓутоа преточно кармин. Значи носам пасош. Мислам дека ми е тука пасошот. Ми останал тука пасошот. Носам значи течна пудра, носам крема за лице, носам мобилен телефон, затоа што нели денес без мобилен не се оди на планина. Некој ми звонел. Како и да, значи тоа се некои работи што ги носам тука и пари нормално. Она што ми треба е скијачко дело и најмногу ради него го земав куферот. Еа го, тоа е моето скијачко дело, ќе ме видите после. Отлични боји. Да. Инаку го купив и го носев само една година, затоа што после тоа не отидов на скијање, за жал. Ракавици носам дури два пара, значи едни ми се за до тука, а овие се за на снег. Носам капи, значи обавезно, ја се, две капи. И носам од оздола обавезно хуба хопки некој. И без парфем не се оди на планина. Е, да, без парфем не се оди никаде. Браво. Гледам насмивка на твоето лице, верувам дека си задоволна од сместувањето од собата, имаш преубав поглед. Многу ми се допаѓа. Навистина имам многу хотели посетено низ цел свет. Она што секогаш ми било важно за еден хотел, да има душа. Значи никогаш не сум гледала колку звезди има хотела, иако овој хотел можам да слободно да кажам дека е хотел онака со 4 звезди, со нај, нели, луксузно опремен, кој што изгледа прекрасно и кој што може да се носи рамо до рамо со оние хотели во светот кој што се, нели, најлуксуз. Да, она што ми остави впечаток е драперите, значи, или завесите. Тапитите исто одма ги забележав, дури му кажав на господин Нехар дека се прекрасни. И забележувам такви работи. Значајно е, значи, кога човек оди да се одмори, да му е убав амбиентот, па макар тука, нели, поминал само 2 часа, но и тоа треба да е се, нели, како што треба. Много е важно што има голем телевизор. Обично во хотелите, па и оние што се луксузни, знаат да имаат помали телевизори, па така, ето, да не можеш, нели, да видиш нешто како што треба, меѓутоа мене не ми значи телевизор, да беше моето просто со мене ќе кажеш, е супер, огромен телевизор. Ќе ги подсетиме гледачите дека си препознатлива по проектот Поинакви. Так. До неодамна е подкупуваше цели 5 години. До пред година, дена, да. Моето прашање било конкретно дали со човечка интервенција може да се подобри убавината? Па може секако, значи
Нормално дека може, со тоа што за мене сметам дека убавината е пред она што го носиме однатре. И мислам дека човек се менува со самата негова, значи со самиот негов став, држењето на телото, достоинството кое што го носи, поготово за една жена, гестикулацијата, начинот на кој што прави косата, самодовербата, значи многу, многу работи, смислата за уметност, инстинктот, многу компоненти. Она што може да го направи како интервенција од човечка рака, тоа би можело да биде како некој дополнителен чекор. Меѓутоа, се тоа на претходно што го кажав, нема да биде променето. Значи, едноставно, не можеме само довербата да ја добиеме многу во голема мера да е поголема ако направиме пласична интервенција. Јас не гледам ништо на тебе, естетска. Не, нема, интервенција, не. Немаш пилер и ботокс, ништо? Ништо, не, не. Немам се уште. Викам, немам се уште, затоа што може би направила. Сега за сега не чувствувам таква потреба, ниту помислам дека треба. Зошто се откажа од емисијата? Се откажав затоа што некако ми издосади на вистина 5 години, мислам дека е доволно долг период за да се работи еден проект. Јас сум таква, ги правам работите до оној момент додека мислам дека уживам во тоа. Во моментот кога ќе престанам, не го правам тоа. Значи, еве, не сум ни вработена, никош не сум работела, немам стаж, значи јас сум слободен уметник и фриленсер, значи едноставно мислам дека така најдобро функционирам и најдобро се вложувам во било кој проект кога едноставно го работам со љубов и така, впрочем во секоја работа. Иако совршен партнер не постои, сонот на секој од нас е покрај себе да има таков. Тимлена ученици од Женева направи формула за совршена сопруга, а до неа дојде комбинација од психологија и математика. Научниците пресметаа со каква жена мажот треба да се ожени за да има најголеми шанси да остане во долг и среќен брак. Истражувањето опфаќа анализа од околу 1000 парови на возраст меѓу 19 и 75 години, со цел да се утврдат обштествените фактори кои се клучни за успешна врска. Невестата помлада 5 години од младоженецот, со лично културно потекло и жената секако да биде поинтелигентна од мажот, се трите фактори за совршен брак. Ако се придржувате до оваа формула, веројатноста дека ќе имате долг и среќен брак се зголемува за 1/5, е заклучокот на научниот тим од деловната школа во Женева. Научниците заклучиле дека жената би требало да биде барем 27% поинтелигентна од својот партнер и да биде академски образована. Додека од сопругот не се очекува диплома, влегувањето во брак или во врска со разведено лице ги намалува шансите за љубовна среќа, покажало истражувањето. Како еден таков пример ја наведуваат британската кралица Елизабета и воеводата од Единбург, кои се венчале уште во далечната 1947 година. А сега следува рубриката Мој стил. Кристина Јовановска од Скопје се пријави во рубриката Мој стил и како прв чекор ја однесовме во студио Авангард заедно со линијата за негена коса Кен. Во денешната емисија имаме модел кој што нема досега направено промена на бојата на незината коса. Значи имаме природно влакно, хемиски нетретирано. Затоа се одлучуваме во оваа емисија да употребиме семиколор. Боја која што во себе нема амонјак, е на природна база. Stay on the tracks. Discipline is what we lack. Though you ain't stopping me again. Don't know if you understand. You made me jump. I had to laugh in Hollywood. Добивме еден црвено махагон рефлекс на целата должина на коса. Влакното се обнови, доби сјај, значи доста сјајно влакно. Значи се врати живоста на влакното. Околу стајлингот да напоменам, значи пред самото фенирање,
ставивме стрейт крем, кој што крем ја прави косата погодна за фенирање и ја држи рамна од мијање до мијање. Финишот ставивме една ампула Hair Beauty, која што е наменета значи за врвовите, дава сјај, го разделува влакното и дава доста сјајна коса. Јас сум Кристина, доаѓам од Скопје, се пријавив во емисијата Живот со стил затоа што ми е омилена и затоа што редовно ја гледам. Имав потреба од промена, дечките од студиото Авангард направија и многу повеќе од тоа. Јас имам нова фризура како што можете да видите, а за да мојата промена биде комплетна, сега целата екипа заминуваме на шминка. Следен чекор за комплетна промена го направивме во парфумеријата Еликсир во градски трговски центар. Официјалниот мейкап артист на Max Factor. На нашата гледачка и подари професионална шминка од Max Factor. Добродојавте во парфумеријата на Еликсир. За денешната шминка на Кики употребивме пудра со серум 2 во 1, маскара False Lash за волумен на трепките, и исто така кармин со серум од Еликсир. И благодариме на Кики што беше денеска наш гостин и овај мал подарок од Еликсир до тебе, Кики. Е, сега веќе мојот изглед е комплетен. Наред се благодарностите. Им благодарам на Кене Фарбите и на дечките од Авангард кои што возможија да имам ваква прекрасна фризура, на палетата производи Max Factor и на вештите раце на мейкап артистот Лидија кој што ми овозможија ваква шминка, и на крај на емисијата Живот со стил и водителката Елена кој што ми овозможи еднодневно задоволство и искуство кое што ќе го памтам цел живот. Ова не се опишува со зборови, ова се доживува. Во Маврово сме. Не знам колку публиката, македонскиот аудиториум ги знае твоите почетоци околу скијањето, па би сакала да ги споделиме овде на Бачило и се нарачувам видно чајче кое што ќе настопи. Кога сме кај скијањето, кој е поголем или кој е подобра скијач? Ти или твојот сопруг Мики? Мики, дефинитивно. Ајде да го поздравиме, кој што не успеа да дојде да ни прави друштво, да. Маркијан. Да, пакнеш за моите двајца сакани. Како и да е, Мики скија многу порано од мене. Значи, он скија некаде од дете, од 4-5 годишна возраст. И мислам дека тоа е предност. Што порано почнеш да скијаш, тоа е по-добро. Јас релативно рано сум почнала, но сепак не е толку, нели, гледам тука и дечиња има од иста таа возраст, 4-5 годишна возраст, и мислам дека тоа е супер период кога треба да почне да се скија. Мики дури пробуваше да ме шармира со тоа негово скијање, значи така, гледаме како скокам од ова риче, па како салто правам. И така еднаш падна се ова. Така. Колку луѓето тебе те познаваат вистински? Па мислам дека
оние кои што ми се многу блиски, мислам дека точно знаат која сум. И мислам дека, ете, кога ме имаш мене за пријател, мислам имаш пријател, нека баш. Инаку, воопшто, македонската јавност, значи, мислам дека доволно време сум во медиумите да веќе знаат каква сум. И дека, едноставно, во мојот живот воопшто, значи, професионалниот и приватниот, јас така, уште од самиот почеток се поставив, нема тајни. Секогаш сум била отворена, мојот приватен живот е секогаш на тацна, никогаш ништо не сум криела. Не ти пречи кога си во фокусот на јавност? Не, не, гледам дека многу мои колеги кријат кога имаат врска, кријат многу работи од својот приватен живот. Отворено зборуваш за твојата љубов, за твојата среќа, за твојот идеален партнер Вики. Баш сакам да го споделам тоа со луѓе. Дали си среќна, Ребека? Што ти недостасува за една комплетна среќа? Знаете како, среќата е нешто што е варијабилно. Не може човек да каже дека е среќен глобално, затоа што тоа се периоди во животот. Треба само да знаеме да ја фатиме среќата. Одноставно, кога сме среќни, како сега и денес со тебе, со оваа прекрасна екипа овде во Маврово, да го задржиме моментот, да знаеме да го уживаме и да го цениме тоа, значи да го искористиме. И да го памтиме само тоа. Затоа што неубавите моменти не се вредни за памтење. Оно што ти се случи во месец ноември беше во посета на Палестина, Израел. Така. Дали најде духовен мир, спокој, кој што го бараше таму? Па духовниот мир, мислам дека го имав и предходно. Оно што го барав таму, сакав да ги посетам сите тие свети места, за кои што сум читала во светите книги во Библијата. Навистина, тоа е Света Земја, Израел, Палестина, местата како Витлеем, Назарет, Ерусалим, на сите им се познати и препознатливи. Свети места, значи, како гробот на Господ Исус Христос, раѓањето Негово, каде се родил, каде живел, гробот на Пресвета Мајка Богородица, Свети Ѓорги, Свети Јован, значи, места каде што тие светители се движеле, проповедале, помагале на луѓето, ширеле својата хумана мисија и порака, значи, до целото човештво. И едноставно, да се биде таму е нешто посебно и се разликува од сите други дестинации, од сите мои досегашни туристички професионални патувања. И сметам дека оној кој што е верник треба да го посети, јас сум верник, значи, и сум со молитва секојдневна. Тоа немам пријам, едноставно уживам во тоа и тоа ми помага многу да бидам онака како што сум. Впрочем, тоа ме прави да бидам човек како што мислам дека треба да бидам. Така. Ребека, што може да очекувате?
Значи, јас издадов три албуми, иако имам, морам да напоменам, многу песни кои што не се ставени на ниту еден албум. Имам едно 7-8 песни кои што сум ги отпеала, а не се ставени на овие три албуми. Излезе меѓу овој албум и Нешто убаво, еден албум, Најдоброто од Ребека, кај што имав компилација, значи, од хитови мои. Меѓутоа, тоа беше некоја лимитирано издание, па се отпечати уште 10.000, одеше во пакет со еден производ. Во секој случај планирам и понатаму да се занимам со ова, тоа е дел од мене. Јас оваа година имав два концерти, морам да го изведам концертот во Куманово, во Касапски круг, каде што навистина прекрасно си поминав, имав прекрасна публика. Кумановчани одлично ме прифатија, 4 пати ме враќаа назад на бис, значи преубаво беше, се направи одлична атмосфера. И така да сакам да настапувам, сакам да продолжам им понатаму. Мислам дека оваа година ќе има и новитети кои што ќе им се допаднат на моите фанови, оние кои што сакаат да ме слушаат и да ме гледаат. И се надевам дека со нетерпение веќе очекуваат нешто ново. Морам да кажам дека ти си една од првите попејачки која што се соблече во костими за капење на видеоспотовите твои. Како е да се биде револуционер во тоа? Уф, па беше доста... Прва беше танга. Так, доста беше тоа чудно во тоа време. Македонија е сепак една конзервативна средина и мислам дека и ден денес бодат очи оние кои што така, нели, се појавуваат, меѓутоа се помалку и помалку представува тоа некаков проблем. Како велат, се што е убаво и на Господ му е драго. Подарокот значи повеќе од љубов. Значи дека знаеме дека животот е убав. И знаеме дека со нашата љубов ќе биде поубав. Нема поголем подарок од тоа дека нашата љубов ќе биде заштитена до крај со животната полиса на Винер Лайф. Животот е убав со Винер животна полиса. Во центарот на Маврово, во центарот на вниманието, хотел Алпина. Со 23 моторно опремени соби ви нуди комфор, задоволство и релаксација. Одлични услови за семинари и состаноци. Пријатни и опуштени моменти. Хотел Алпина, Маврово. Пејте. Голема предност во животот е кога знаете да се искажете преку музиката. Оние кои го знаат и умеат тоа, душевно се побогати и успешни. Ребека, ти си голем активист на многу хуманитарни и едукативни настани, председател на Сдруженијето Дајте ни крилја за луѓето со посебни потреби. И морам да те прашам, бидејќи навистина ме добра проблемот со Маркијан, кој што беше исфрлан, избркан од градинка, ја крена јавноста буквално на нозе. Конкретно, јас ке те прашам, постои ли свест кај граѓаните за луѓето со посебни потреби? Граѓаните во Македонија се поделени. Има онакви, значи, кои што сметаат дека овие лица и деца кои што имаат ретки болести, посебни потреби, хендикеп, различни не се, значи, како голем дел од луѓето, значи, со нетипичен развој. Мислам дека треба да бидат инклузирани, да бидат дел од нашето општество, да сите, значи, да ги имаме тука меѓу нас. Меѓутоа постојат и онекви кои што имаат ниска социјална свест, имаат проблем со самите себе, дали се работи за снобизам, малограѓанштина, воспитување погрешно дома добиено, значи некои на брзина збогатени луѓе кои што сметаат дека нивните деца не се достојни да одат со овој тип на деца во градинка. Значи можам седам, замислам, меѓутоа не можам да сватам. Така да имаат проблем и многу ми е жал за тие луѓе. Овие проблеми се чести во Македонија, многу дечиња и родители ги имаат овие проблеми, меѓутоа се надевам дека луѓето со тек на време ќе сватат дека тие деца не можат да бидат, значи, на некоја планина и изолирани, да не ги гледаат, значи, никаде, едноставно треба да им се даде шанса. И за самиот крај на емисијата Живот со стил, јас те оставам да уживаш во благодетите на хотелот Алпина во Маврово. Само кажи ми како се чувствуваш после овие два дена, дали ти беше убаво? Мене толку брзо ми помина, нели, како велат, се што убаво кратко трае. Навистина ми беше задоволство што сум дел од ова, нели, зимска приказна. Така и се чувствував, како во бајка.
прекрасно си поминав. А морам да кажам дека интервјуто со тебе, тоа ти го кажав и без да снимат, и сега ќе го повторам, а ми е едно од најомилените, ако не и најдоброто, затоа што мислам дека е посебно затоа што е тука, си навистина си направила прекрасен избор и само такви водители, креативни водители, мислам и требаат на оваа држава. Мислам дека ако продолжиш вака, ќе бидеш најгледаш. Ти благодариме многу на Ребека на преубавото друштво, ова што не го кажа, навистина многу ни значи и ќе бидеме секогаш со тебе. Јас ќе ги поздравам и нашите гледачи, уживајте во убавините на Маврово, за сите љубители на скијањето, на трчањето, на возењето на санка. Уживајте вие понатаму, се гледаме точно за 7 дена на вашата омилена телевизија и бидете во друштво на Живот со стил. Поздрав.